Целосно ограничување на движење за време на предстојниот празничен викенд, односно полициски час од сабота во 19 часот до вторник во 5 часот изутрина, предложи Комисијата за заразни болести на денешниот состанок. Причината за ваквата препорака според министерот за здравство била зашто сите заразени во изминатите денови во огромен процент биле од семејни собири. Токму заради тоа непочитување на мерките, ние имаме нови случаи. Во таа смисла само вака една ригорозна мерка сметаме дека ќе има вистински ефект. Сите други ослободувања од рестрикциите кои што беа најавени за крајот на оваа недела ги оставаме за почетокот на следната недела, значи после на викендот. Тука влегува и функционирањето на угостителските објекти, евентуално скратување на полицискиот час. Во меѓувреме кафетериите и угостителските објекти остануваат под клуч најверојатно до вторник. Се уште за нив нема официјална препорака од Комисијата за заразни болести. Угостителските работници бараат сериозна помош од државата. Директен апел до владата и до работодавачите. На прво место да се стопре таа сива економија е пријавување на фул работно време. Пријавувањето да биде на цела плата и да сме целосно осигурани, здравствено осигурани и пријавени. Значи, све тоа да се регулира. Не сме 20.000 угостителски работници. И да едно да знаете дека овој синдикат е на ниво на цела држава. Газдите на локалите пак апелираа дека загубите биле огромни. Угостителските објекти полека, но сигурно се подготвуваат да почнат со работа. Ги чистат локалите, ги обновуваат, ги модернизираат, а добар дел и ги реновираат. Дело собствениците на угостителските објекти за Алфа велат дека ќе ги почитуваат сите препораки за заштита. Како ќе препорача владата да ги прават, ќе ги трнеме масите 2 метра од последно столче, помалку број на гости и така ќе видиме до колку часот ќе се работи, дали до 6 до 7. Со скратено време верувам. Па не знам се, така има предпоставки, ништо не е конкретно, само се спекулира, 2,5 месеци веќе чекаме. Граѓаните нестрпливи да почне да се враќа животот во нормала. Апсолутно, животот се врати во нормала, затоа што веќе економска криза владе во не само во државата, светска економска криза владе. Лично јас да се прашувам, со одреден рок би сакала да се отворат. Пошто луѓе, млади, ве сакаат да излезат да се излуфтираат. Покрај угостителските објекти, веќе од следната недела, се очекува да започна со работа и казината, затворените базени, но и фитнес клубовите.